Хајде добро вечер, Чичини. Вечера се наоѓаме у центарот на Охрид, односно на плоштадот. Ја додека дам најава, гледаме да е интересен тука до мене, уште не сум стигнал да додам. Оди вамо. Ао, Чичо! Никола. Не е интересира. Слушай, гледаме дека си малце така зашаран. Ти си од животинско потекло зебра или како? Не, јас сум од животинско потекло љубов. Ова од љубов се дешало? Да. Зашо вака мајка ми не ми пре? Па затоа што аж да кажеш дека не ме сакате мајчина љубов, не. А вака? Ова е од девојка ми. Ајде девојка. Е таа таму позади. Може да видиме? Па без сака на камера. Дракула да не. Не, Мија. Не, Дра. Добро, види. Океј, викаат дека жените најчесто кога си у брак или врска ти ја пијат крвта, така да ова е доволен показател. Така е, точно. Воре, дали знаеш што е тоа унисекс? Не. Ај, чао. Здраво, добро вечер. Може едно прашање? Или две? Прво, дали знаете што е тоа унисекс? Не. Не знае. А дали сте за да се отвори нудистичка плажа во Охрид? Не. Причини? Нема услови. Нема услови? Се созре нити народот, нити општеството, предуслови треба да има. Прави сте, фала ви. Так. Добро вечер. Може ли едно прашање, две, три? Ајде. Може? Сакате сите или еден по еден? Знаеш што е тоа Homo sapiens? Појма немам, брат. Возмам. Да, појма немам. Дали ги поддржуваш Homo sapiensите? Не ги поддржувам. Не знам ни што е тоа, брат. Зашо не ги поддржуваш? Па зашо не знам што е тоа? Јас сум Homo sapiens, бе, брат. Јас сум Homo sapiens. Ако, брат, тува тоа, бе. Праќа ги ним, сигурно. Дали знаеш што е тоа унисекс? Па, тоа што мислам ја, не е добро. Кажи си. Не ќе ам, брат. Океј, а дали си за отварање нудистичка плажа во Охрид? Да, сум. Заради? Да се шета другариве таму. Ти благодар. Ништо, брат, пале на те. Оди, мамо. Добро вечер. Може ли едно, две, три прашања? Ако немаш премногу работа. Може. Прво прашање, дали знаеш што е тоа Homo sapiens? Да. Дали поддржуваш Homo sapiens? Да, па ние сме тие. Така е. А кажи ми, дали знаеш што е тоа унисек? Би требало. Што е? Двата пола, машко и женско. И трето прашање, дали си за отварање нудистичка плажа во Охрид? Зашто не? Извинете, девојчиња, може ли едно прашање, две, три? Извинете. Може едно прашање? No, thank you, okay. Извинете, може ли две, три прашања? Не. Зашто? Не сакам ме. А англиски? Може ме. Може на англиски? Да. А кој јазик го знаете најдобро? Дански. А наш исто од Македонија? Да. If you want, we can speak in English. Okay. Do you know what a Homo sapiens is? No. Do you support the Homo sapiens people? No, I don't know what it is. You don't know what a Homo sapiens is? Mm-hmm. How about unisex? Do you know what unisex is? No. Добро вечер, Чичо. Добро вечер. Дали може две до три прашања? Обавезно. Вака се, првото прашање дали знаеш што е тоа Homo sapiens? Ау, знам, ама не сакам да коментирам на таа тема. А дали ги поддржуваш Homo sapiens? Не, никого. Зашто, бе, брат? Немам потреба. Еве, јас сум Homo sapiens. Нека ти ја сосреќа. Добро. Дали знаеш што е тоа унисекс? Да. А дали си за отварање на нудистичка плажа во Охрид? Секако дека да. Поради кои причини? Поради опуштеноста на луѓето. А, овој одговор ми се допаја, добро е. Фала ти, Чичо. Фала и на вас, пријатно. Дали може две до три прашања? Do you speak English? Yes. Where are you from? Serbia. И не ме разбирате што зборам? No, not really. Не разумете? Не. Зашто? Little bit. Знаете колку сме блиски ние? Да, наравно. А кој разбира? Разбира некој македонски? Па нели не разбираш? Не. Ми сме Србија. We are. Убаво си поминете, welcome to Macedonia. Како што можете да забележите, многу ни се срамежливи и туристи, и луѓе од домородци, така да мора малце да ги опуштиме. Не знам што ќе правиме, ама ќе се обедувам и понатака, јеби га. Али друга работа што ја дознавме овдека, што е многу битна, е дека нашиот едукативен систем катастрофално подвален. Сивал мамата, не речам. Здраво, може ли две до три прашања? Не? А пет? Де едно? Еме ви, Македонија. Дечки, извинете, гледам до нас идете цело време, дали ќе може две до три прашања ви поставим? Може две до три? Дали знаеш што е тоа Homo sapiens? Човек. Фала Богу, еден со второ одделение завршено. Второто прашање ќе беше дали ги поддржуваш Homo sapiensите, ама испадна паметен, така дали знаеш што е тоа унисек? Не. А дали си за отварање на нудистичка плажа во Охрид? Не. Поради што? Онак. Не е интересно нудистичка плажа? Не.
Не треба да е интересна, треба да е удобна. Па добро. Добра атмосфера. Моја мислење дека не треба. Фала ти брат, тоа е се. Фала и на вас. Здраво. Здраво. Двете ќе одговарате заедно. Значи у еден тон? Да, да. Не. Да. Да. Значи у еден тон. Може, прво спремете се убаво, размислете. Дали знаете што е тоа Homo sapien? Homo sapien. Homo sapien. Не. Не знаете што е Homo sapien? А дали ги ме потсеќа на хомофобија? А дали ги поддржувате Homo sapiensите? Па не знам што се за да ги поддржувам. Дефиниција имаш? Имам, ама треба. Homo sapiens се луѓе. Јас сум, ти си, оне. А лоши или добри? Лоши тогаш не. Кај имате завршена школа? Уште сме у школа. А, во ред ти? Исто. Кој ви е наставник по биологија? Не знаеме дали сме костик. А Лалда му е на наставникот. Женско е. Дали знаете што е тоа унисекс? Да. Да. Не, да. Решете се, да или не? Да. И дали сте за отварање на нудистички плажи во Охрид, иако сте мали за тоа, ама дали сте по ваше иницијално мислење? Не. Причина? Па не. Деца има многу во Охрид. Ама таа нема да биде за деца. Например, на вас ќе ви биде забрането да одите таму. А ќе се гледа оддалеку, пример? Па еве да речеме, ќе биде скриена позади карпи. Е, тоа е добро. Значи до пола ако се гледа може, од пола да не се гледа. Да. Фала ви, девојчиња, одлични бевте. Фала ви. Моја Македонија. Срам да ти е наставничке по биологија. Не ги прашав колку години имаат, ама вајда беа основно школа. Како и да е да брат. Хаос. Додека снимаме, може соговорници не ни е лесно да најдеме, ама затоа бендови вакви колку сакаш. Моментално Зоки ги сними тие од Румунија. Романија се извинувам. Ја ги најдов овие од Полска, ајде да ги видим. Ајде, добро вечер. Добро вечер. Арнисте? Супер, брат. Може ли 2-3 до 5 прашања? 6 може, брат. Дали знаеш што е тоа Homo sapien? Да, брат. Луѓе, ние. Ти знаеш? Не. Не, дали ги поддржуваш Homo sapiensите? Никако. Е, јас сум, например, Homo sapiens. Дали ме поддржуваш мене? Не. И зошто бе така? Не знам, брат. Така. И другар ти е Homo sapien? Е, па брат, да си одам ко така. А дали знаеш што е тоа унисек? Да. Дали си за отварање на нудистичка плажа во Охрид? Може да. Ти? Би требало, да. Ај сега ми требаат причините. Ти зашто? Па 20 се да, така? Зошто? За пувај журки да имам. Не знам што мислиш дека се прави на нудистичка плажа, ама во ред ти? Брат, Охридов е многу напнат град, како да ти објаснам, не знам, и со цени веќе се високи и се... Шо ја врска цени и голи луѓе? Гледај сега, малку нудистичка плажа гледам јас како релакс. Тука си прав, ама ти си сега за да така да се отвори или да не се отвара? Да. Значи, не ти го сватив одгоре, зошто да се отвори? За да се релаксираат луѓето? Да. Чи ти кога гледаме се релаксираме по дефолт? Охо. Извади некој калабастер така подолг од рака? Однака нема да бидеш релаксиран. Тогаш, брате, бегаме. Ќе бидеш на штрек богат. Да. Фала и момци, одлични бе. Вага се, дечко сакал една слика, ама за му дајаме една слика, мора да одговори најмалце 2-3 прашања, може? Така, дали знаеш што е тоа Homo sapiens? Не. А дали ги поддржуваш Homo sapiens? Те, јас сум Homo sapiens. Не знам што се то. Homo sapiens? Ама ја мислам дека и ти си Homo sapiens. А што е то? Човек. А, да. Шо учите у биологија? Не учам биологија. Немам пена биологија во средно. Тоа е Македонија, да знаете до кај не е едукативниот систем. А дали знаеш што е тоа унисекс? Да. Дали се отварање може би на нудистичка плажа? Ти не би требало да те пуштат таму, пошто си малолетен, вајда така? Ама дали си за? Немам коментар. Да не користиш ти малце нелегални субстанци? Не. Треба мева нешто, не? Не. Добро, чисто ја прашам. Може се слика? Може. Ајде. Здраво, Чико Рубин, едно од 2-3 прашања може ли? Може. Дали знаеш што е тоа Homo sapiens? А, не знам тоа. Не знаеш. А јас сум Homo sapiens. Дали ме поддржуваш? Дали ги поддржуваш Homo sapiens? Не знаеме што е точно тоа. Еве, јас сум Homo sapiens, ама имам едно мислење. Што? Мислам дека и ти си Homo sapiens. Да. Дали знаеш што е тоа унисекс? А, нормално тоа е. Е, па продаваш новочери како не. А дали си за отварање на нудистички плаж? Ох, може, може. Зошто? Ама озбил. Па нормално е тоа во себе. Мора. Само прави тоа? Мора, мора. Да, мора. Тоа мора. Значи, поздрав до градоначалникот да отвораме нудистички плажу. Сами ќе си отвориме. Фала ти.